in the villa of all men, in the villa of all men. Дейвид Бови може постхумно да добие 2 награди Brit Awards, кои традиционално им се доделуваат на најдобрите британски и странски музичари во Лондон, откако во саботата неговото име се појави во потесниот избор за овие престижни награди кои ќе се доделуваат на светската церемонија следниот месец. Дейвид Бови, кој почина на 10 јануари 2016 година, е номиниран во категоријата најдобар британски музичар, заедно со Крейг Дейвид, Скепта и Майкл Киванука. Во потесен избор е и за најдобар британски албум на годината за Black Star, кој беше издаден на неговиот 69-ти роден ден и 2 дена пред неговата смрт. Меѓу 5 номинирани во категоријата најдобар меѓународен музичар е неодамна починатиот канадски кант автор Леонард Коен. Конкуренцијата му се Бон Ивер, Бруно Марс, Дрейк и The Weeknd. Свеченоста на доделувањето на наградите ќе се одржи на 22 февруари во големата лондонска O2 арена, а домаќин на вечерта ќе биде канадскиот пејач Майкл Бубле. Наградата во категоријата за најдобар британски музичар Дейвид Боуи ја освои во 2014 година. Тогаш во говорот кој поради неговата отсутност го прочита манекенката Кейт Мост, ја повика Шкотска да остане во Обединетото кралство. Британската музичка индустрија минатата година на свеченоста на доделувањето на Brit Awards му оддаде почест на покојниот Боуи. Неговиот пријател, актерот Гери Олдмен, ја прими наградата Brit Icon во име на покојниот пејач и неговото семејство. Девид беше смртен, но твојот потенцијал беше надчовечки, а твојата музика и натаму живее, рече тогаш Олдмен. Пејачката Ени Ленокс рече дека Боуи, кој почина од рак месец претходно пред доделување на наградите, бил вистински визионер и иконокласт.